Sveiki, aš savo kadenciją pradėsiu šios būnimės atpučiamą nuo. Dobro jutro, jas Nikolai Zinčevska, programstvo direktorka u Fundacije Vatora Noškosti. Udovoljstvo mi je da smo zajedno denes i da li posjetam toplo na dekembrisko. Добре дојде во името на фундацијата. Денеска ќе се навратиме на една тема која полека го окупира нашево внимание и ангажман. Програмата ја имате малку повеќе е набиена. Се потрудивме да обезбедиме информации и искуства за тоа како се соочуваме со овие нови пракси и во Македонија, и во регионот. Ви благодарам на колегите кои не се од Скопје и кои ја прифатија нашата покана сепак дури за викенд да дојдат и да присуствуваат на овој настан, а посебно благодарност до гостите од регионот. Ке имате сите можност да ги чуете на сесиите, а секако и во паузите и да поразговарате со нив. Да не должам многу. Денеска на оваа прва сесија која ќе ја модерира Владимир Јанчовски, прв ќе говори Игор Штикс и му препуштам сега на Владимир да ја официјално отвори работата и да не позиционира во денот. Благодарам. Благодарам на сите присутни. Фала ви што дојдовте ова саботно предплатне. Јас да се заблагодарам на организаторите што ме поканија да модерирам, да учествувам во ова воведна сесија. Огромно задоволство ми е што со нас тука е Игор Штикс. Можеме да кажеме дека ни доаѓа од повеќе центри, чи во моментов е позициониран во Белград како професор. Меѓутоа има долги години има предавано во Единбург. Би можеле да го представиме и како политички мислител, како писател на фикцији, меѓу другото, меѓутоа и како некој што на многу интересен начин ја проследува ова протестна култура, прашањето околу границите на активизмот, поаѓањето од традиционалниот простор, можеби на уметноста, некој симболички простор во директна акција, проследувајќи еден простор и време повеќе од неколку децении. Меѓутоа и како дел, ако не се лажам, поправиме те молам, еден важен простор во Загреб, тоа е Суберзи фестивалот. Јас, например, преку Суберзи те запознав. Исто така, само што накратко ќе го продолжиме разговорот кој веќе го почнавме. Нашиот контекст околу уметноста, активизмот, креативните начини на артикулација на некакви важни обштествени теми, би можеле да го лоцираме негде 2008-2009 година. Еве, ќе можеме таа рамка да ја дискутираме, значи веќе имаме една деценија во која се обидуваме на некој начин да изнаоѓаме нови начини за поддиректно учество во обштествениот простор или може би дури регенерирање на обштествен простор кој е во некакво дезинтегрирање веќе подолго време, што, речеме, од разни центри на МОК се користи како некаква оттугеност или оддалеченост или неможност за директно учество, освен или преку избори, кои не мора ништо да значат. Во такви услови се јавуваат да речеме, креативни изчекорувања од ограничениот, затворен, автономен или, како што обично уметниците сакаат да веруваат, независен простор на делување, во директно влегување во јавниот простор, каде што се досега и до многу поголема публика, најчесто, нели, повторно, или како символичко делување во просторот како обиди за подигнување на јавната свест или како директни начини на изнаоѓање на модели преку кои би можело да се прави некаква мобилизација. Јас тука би прекинал и би сакал да го замолам Игор, ако може да направи еден
почнеме поширок преглед, бидејќи знам дека е запознаен со тоа, веројатно од некакви почетоци, кога во Загреб се појавија некакви поинтензивни протести, движења, окупации, уметнички, креативни артикулации на, на политички пораки. Ja ću na engleskom. Good morning everyone. It will probably be easier in English to talk about this topic of the relationship between political movements, political action, activism and art. Of course, usually we don't think immediately about art when we are dealing with social movements and protests. We concentrate on actions, we concentrate on message, we concentrate on political potential of these protests and movements, and art is usually coming, it's always present, but it's not the first thing we want to discuss. What I want to say is that for those who are maybe not familiar, we are now taking stock of what happened over the last 10 years. And actually a lot of things happened over the last 10 years that are different from the previous period of the 90s or the early 2000s. The major thing is what I would call the rebirth of the left. Yeah? When we think about the left, we don't think about parties called social democratic, socialist, whatever. We don't think about the so-called established left. They usually, according to the old criteria, are not that much left. They're usually very centrist parties. We're talking about a new subject that emerged in the Balkans alongside with what was happening in Spain, in New York, across the world, that's been questioning the state of our societies and our capitalist economies, and questioning this openly. What does it mean? The crisis of 2008 opened up this discussion. That discussion was closed for 20 years. For 20 years, anything which was considered left was thought to be thrown into the dustbin of history. And then, of course, the history revenged, and the history came back with a vengeance, or we could say it. With the 2008 and the collapse of financial capitalism, you would probably remember with Goldman Sachs and the Wall Street, and the consequences we can still feel in this world. So that opened up a new space for questioning our societies. What do we want, actually? What kind of societies do we want? Do we want unequal societies? And then everybody said, no, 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 of course not. Okay, how do we go around this? Well, there is a repertoire of action if you want to change, make equal societies. I mean, the United States is the most unequal societies on Earth, and the most, and the richest. Yeah? So clearly there was a problem that's been asked, not by some fanatics or whatever, or people who are just old-fashioned. No, it's a question, what do we think that this inequality will bring about? For 20 years, neoliberalism was saying that inequality is good. Yeah? Inequality is good. Those who make money are good. Those who do not make money are bad. That's what neoliberalism is. Now we put it into question. And then the other question was political. What kind of democracy do we want? Do we live in democracy? Yeah? That's the major question. Or do we actually live in oligarchies, more or less? Yeah? That wants to be seen as democracies. So therefore, the many movements started to think about, again, about how to reform and change our societies, to make them just, to make them socially just, and also how to create new models of democracy. So a new radical imagination emerged, and it was very powerful. You would remember Occupy Wall Street. Well, it happened in 2011. Of course, nobody noticed that in 2009, students at Zagreb University, Occupy University for a whole month, had exactly the same discussion, established the plenum, and then were debating with 1,000 people every night about what kind of society do we want. That was something else in the wild post-socialist East, where we were supposed to simply adopt everything that's coming from the West, completely
without questioning this. Yeah? Capitalism, yes. Socialism, absolutely bad. Let's destroy everything we actually built, and let's just try to catch up with the Western model. Yeah? And then you would see this in our neighboring Bulgaria, everywhere in Eastern Europe, that these ideas are still not present. You can't mention social justice in these countries. Look at the Poland. It's almost entirely right-wing country. All Eastern Europe, totally right-wing. So ideas of social justice are not very much present. They are still stigmatized with the communist regimes they had. And situation, of course, is a bit different in the countries of former Yugoslavia, yeah? Where the memories of socialism could be resurrected. How it happened that we had industry, now we don't have anything? How it happened we had free education, and now we don't have it? How it happened we had the health system, and now it can? And you told us that socialist economy was bad. Now how capitalist economy cannot produce? I mean, I'm simplifying a very complex debate, but simply because the major thing was to destroy this mentality that you don't have a voice. Now, it happens so, and our Eastern European friends are usually seeing us former Yugoslavs as being deviant, slightly anarchistic, Balkanic in a good sense of word, that we don't respect anybody, so that we again talking about socialism after socialism was finally defeated in 89. And of course, this is the case, that the ideas of maybe just society are still could be politically activated in the 21st century. Not with the kind of nostalgic idea to go back. We know this is not possible. But with the idea to put forward a new conception, a new idea of a society. And this is what motivated all these movements. From student movement that started in Zagreb, was inspired by an earlier Belgrade shorter episode, moved then to Sarajevo, moved to Belgrade, and then was perfected, I would say, here in Macedonia with your student movement. So the plenum movement showed up. The ideas about direct democracy, which culminated, probably the biggest success was the Bosnian plenums, where for 2 months, 20 cities were pretty much every day people were organizing in these citizens' assemblies, discussing one single issue, social justice, not ethnicity, not identity, social justice. That was a big thing. But of course, we didn't change the system. We failed in doing so. It was probably impossible. It created a new generation of activists, a new imaginary, a new way of being in society, but it couldn't change entirely the system in which we live. For that, we were too weak. For that, you have to do something almost revolutionary for which no one is ready to do. But it did create, they did open up a space where we could finally discuss these issues, when we could ask these questions and put them there as a questions of urgency. This is important. It's not important which party is in power. Sometimes it is, of course, as we know. But it's not the main issue. The main issue is what kind of society do we want? And this is the space that opened up for artists as well. Yeah. And in my activist experience, I noticed whenever you have a big movement, you're going to have a very strong aesthetic component. Very strong aesthetic component. Whether we are aware of that or not. After all, here you had a colorful revolution. It was quite aesthetic and quite impressive. You will always have some kind of carnivalistic atmosphere, often. Theater, street theater, people coming with very interesting way how to convey their message, simply with banners. Yeah? So the aesthetic dimension is there. There is something that I call activist aesthetics. Yeah? Now, what is the role of the artist? Because suddenly when you talk about artists, we talk not about collective, but we talk about one person who then comes with certain ideas. So you can see here on the pictures, I just took a glance, and it's exactly the same everywhere, what artists could do. They could intervene. Yeah? That's the old
old story, situationist type of intervention that started in Paris in 50s and then developed in 60s. You're going to put something into the public space, as you can see, like these sharks in the River Vardar, you know, that will, or this, I like it a lot, the diazepam pill, you know, that everyone uses here. And I think in Serbia is like 20 million boxes of this diazepam every year. So the whole country is on drugs. Yeah, everyone's been actually drugged, not to actually deal with the depression we all feel, which is not only our individual problem. It is a social depression where we live. It is a system that creates this. So how you wake up people from this kind of state of mind as well, which been completely drugged and numbed. Now, artists could do something, could do these type of things. Yeah? Now, the question is whether artists could create a new space, could actually put forward a new ideas. Because we know what we don't want. We have vague ideas how we would like things to look like. Vague. Huh? We want true democracy. Good. Of course we want it. Now, how that would look like? Well, we don't know. We could experiment here, we could set up a little plenum, and you're gonna see exactly the same problems you saw in New York. There will be a moment of joy, of collective action, but there will be a moment of conflicting interest. How do you manage this? We don't know. And even if we do this, like in Zuccotti Park, it's temporary. Yeah? This is what we called prefigurative politics. Yeah? Show me your ideas in practice. Prefigurative. So there's already aesthetic element in this prefiguration. And therefore, we try to do this couple of times. And we have now a vague idea. People are collecting experience how more democratized democracy could look like. Yeah? On the other hand, we still lack imaginary. Yeah? This is where artists or any kind of aesthetic experience is so important. We lack an imaginary of the world to come. And there we will see that we need art. But on the other hand, this sounds stupid. You know, we need art. This is what everybody is saying. But what does it actually mean? Yes, oh, yes, we need it. But are we going now to fund a work of certain artists to create his own ideas, and then we're going to put it in a gallery, yeah? And then he's going to get money for that, or he's going to sell it, and the whole industry going to actually work well. After all, I think was it Documenta or in Berlin, some Biennale, they invited people from Zuccotti Park to recreate plenum in a gallery. And of course it didn't work. It cannot work. It became, you know, you became a museum. You became an item in a museum, and it's over. So this is something we should maybe discuss today here. What it happens when our action get aestheticized? Oh, isn't this great, you know? This is so totally fantastic. Why don't we take now, you know, these murals from Baghdad, if you saw it, there's a total proliferation of art in Baghdad right now. There have been 2 months of demonstrations with 300-400 people, dead people, and there's an explosion of art. Now, you know, if I'm a gallerist, I would go there, take this concrete, bring it to a gallery in New York, and sell it. Because this is how the system operates. And it creates icons, and icons could be put on t-shirts, and slogans could be put on t-shirts. So we do operate within this system, you know, called capitalism, whose actions are so sophisticated that even the most radical of our ideas could be commodified. Благодарам на Игор за овој вовет. Јас само би направил на кратка интервенција пред да ја дадам збор на Славица. Околу контекстот, спомнавме некоја 2008 во контекст на кризата, 2009, меѓутоа во нашиот случај, многу е битно да се напомене дека не беше до толку кризата во прашање, колку еден друг момент кој е врзан за сваќањето на историјата. Тоа беше ладниот туш од Букурешт, околу приемот во НАТО, кој беше на некој начин искористен за една кампања која беше обликувана, завршена во форма на, меѓу другото, Скопје 2014. И всушност, првите протести
започнаа како некаква одбрана на узурпацијата на јавниот простор и реакција кон некакви први знаци на авторитарност, нели, мобилизација, национално единство, нели, после тој условно како беше представен како удар. Тука се отвара прашањето, значи, не само на барањата за социјална правда, туку и на борбата за разни форми, борбата со разни форми на ревизионизам. Во нашиот случај тоа беше дури еклектично, хаотично од антика до преку среден век до модерни времења, не толку артикулирано и конкретно, да речеме, како во хрватскиот случај, една конкретна историска појава да се повторно се легитимира, да речеме, преку усташкото движење или тоа го прави на некој начин и контекстот на поранешниот југословенски простор и Балканот интересен како некаков, нели, постсоцијалистички простор во кој социјалистичкото наследство се брише, почнувајќи тука, нели, од форми на организација, образование, спомениците, знаете, доживеа дури светска слава заради нивната специфичност, како уникатен пример, уникатна форма на општество. Те го отсликуваат на еден начин тоа специфично општество кое се разликувало во огромна мера од околните социјалистички земји. И сега би дал збор на Славица во контекст и на ова, да речеме, околу економските прашања, значи, рамката на неолибералниот капитализам, меѓутоа и нашиот специфичен контекст поврзан со, ете, да речеме, тој пресврт од 2008 и првите активности на разни организации, нивното зголемување, улогата на фондацијата. Да. Благодарам. Дадовте и двајцата моменти кај што можам директно да продолжам просто. Кога се обидував да ја некако да си ја спастрам мислата и да видам што евентуално, нели, како да ја дисциплинирам амбицијата да покријам се, па отидов многу далеку во времето на 80-тите, кога го имавме театарчето Зелена гуска, кога ги освојувавме за прв пат, колку што јас се сеќавам, сега сигурно има други што повеќе се сеќаваат на тоа како се освојувале скопските улици, но за мене тоа е почетокот некаде каде што јас се позиционирам во јавноста и свесноста дека е потребен и дека ние сите како граѓани сме одговорни да бидеме присутни во јавноста. И сигурно дека, значи, тоа е се некаде 80-тите, понатаму 90-тите, но ова што вие го лоцирате како некој голем шифт на идеолошки план, економски, социјален, секако, мислам, Македонија не остана да биде надвор од тоа. Тоа е една од мотивациите зошто ова го организираме денес. Имено, фондацијата во своето долгогодишно постоење се занимавала со поддршка и на уметноста, и на активизмот. Последните години, особено во времето на груевизмот, покрај другите работи што ги правевме, се обидувавме да ги поддржиме напорите за мобилизација на граѓанското во нашата држава. Сега сме во ситуација да демократијата е мртва, да живее демократијата. Така. Исто мислам дека, ако го превземеме тоа, дека во Македонија се пост-шарена револуција, сме во една ситуација дека активизмот е мртов, да живее активизмот. Зошто? Заради тоа што мислам дека во меѓувреме целата таа збунетост и немањето можност да се одговори на прашањата за социјална правда, на прашањето за тоа што како граѓани, за што сме одговорни, за што сме кадарни, дали воопшто постои, дали колку е искрена заложбата дека тука треба да има некакво граѓанско учество, кои се лимитите на нашиот импут, на крајот на криштата и која е нашата мотивација како граѓани да учествуваме во тоа. За мене посебно, бидејќи долго години го работиме ова, за мене посебно е интересно ова време, заради тоа што мислам дека има една заситеност, има една разочараност.
веќе зборуваме за тоа. Меѓутоа, ми се чини дека ретко кога си приуштуваме момент на рефлексија. И затоа посакавме, јас и моите колеги и соработници, да си го возможиме ова време на рефлексија и да си одговориме на прашањето дали на вистина активизмот е мртов во Македонија или не. Иако мислам дека имаме многу аргументи да речеме дека не е. Дополнително во рамките на фондацијата, на мрежата на фондациите, се неколку години се промовира користењето на креативниот активизам за социјални промени и тоа на глобално ниво. Фондацијата е дел од тие процеси. Во Македонија е формиран тим кој се обучува во таа методологија и веќе се поддржуваат неколку активистички јадра во три поголеми градови во Македонија со надеж дека во тие средини ќе се овозможи граѓанското, практицирање на граѓанското, значи да не се откажеме од просторите кои ги освоивме, од парковите, од улиците, да не се откажеме од она што е, каде што треба како граѓани да учествуваме и низ учество, нели покрај формалното со во комуникација со институциите, туку и во тој и во јавната сфера всушност да придонесеме, ако сакате, најповеќе и за социјалната правда. Значи, спецификите на креативниот активизам, оноку колку што досега сме успеале да ги лоцираме, се всушност дека тоа се некои нови критички практики кои подразбираат дека тој што се занимава со нив всушност навистина добро ја познава темата. Тоа е едно, висока е мотивацијата. Второ, многу значајно ми се чини за тезата дека активизмот сепак не е мртов, е тоа дека индивидуалната акција всушност станува со фасилитирање на таа комуникација за идејата, всушност станува колективна. И дека тука повторно настанува некакво калибрирање на тој идентитет наш како граѓани, кој мислам дека во Македонија малку и го подизгубивме, сега зборам пост шарена револуција. Значи, Игор веќе ги спомна игривоста на тие процеси, театралноста, иронијата, сатирата, нешто што, мислам, многу повеќе од било кој PR, всушност, овозможува да се дојде до поприлично голема публика, без разлика дали ни е таргетирана или не, особено ако ни е таргетирана. Понатаму, мислам дека активизмот, креативниот активизм всушност да го овозможува потребното чувство на учество и на реализираност во јавната сфера на граѓанинот. И мислам дека како таков всушност има многу потенцијал за понатаму и дека треба на него да на таа критичка пракса всушност да гледаме како нешто што е составен дел од некои наши нови пракси во реформираната демократија или редефинираната јавна сфера, ако сакате. Го спомнав театарчето Зелена Гуска, ќе ги спомнам и ширење на маргините. За мене се тие некакви точки во различни формати. И ние денеска, цел ден ќе следиме различни искуса и ќе видиме широка една лепеза на форми, широка лепеза на теми, широка лепеза на содржини, кои, мислам се, неверојатен потенцијал за повторно да, ако сакаме, граѓанинот, некој нов активист, всушност се пронајде себе си и, што е најважно, има влијание. Вториот многу голем мотив за оваа наша дружба денеска е што и покрај тоа што во различни кругови, мислам највеќе во овие арт хистори повеќе и критичката мисла и дискусија, некако повеќе во интелектуалните кругови може би ја има оваа дебата. Во овие другите кругови, кај што луѓето се hands-on во комплетно на терен, таму нема
рефлексија, нема врзување со теоријата. И ми се чини дека ние сме со некој заеднички напор дека би можеле да ја пополниме таа празнина и една од мотивациите за организирање на овој настан и тоа. Слушно, да се направи одредена платформа, да се направи некој адресар на луѓе и активности кои постојат, за просто да почнеме да се стануваме референца. Бидејќи преку Шарената револуција, ова друго се што правиме, ние сме присутни во кога луѓето зборуваат за Балкан. Меѓутоа, ние овде внатре тоа не го правиме и мислам дека, предпоставам дека ќе најдеме начин тоа како да го правиме. Фондацијата, да ги, веќе кажав неколку зборови за тоа, ги поддржува тие некакви креативни акции и јадра. Изненадени сме од тоа како мали индивидуални напори всушност можат да направат промена. И очекуваме дека тука ќе има и други искуства од кои ќе можеме да учиме и просто да продолжиме да се одговориме на прашањето кои се тие потенцијали кои постојат внатре во нашето општество за да може да ги реализираме, да си ги реализираме одговорностите кои ги имаме како граѓани. Сигурна сум дека нема да покријам се. Меѓутоа ова е така со широк потек да не го одземам вниманието. Само сакав да ја алоцираме некаде ова наша заложба. Благодарам. Благодарам, Славица. Да, битно е да се спомне дека се работи за една голема група на или голем број на иницијативи кои се појавија во еве конкретниот период, без да се навраќаме толку предходно. Интересно е тоа што иако можеби се чини дека дел од тој полет, да речам, на тие иницијативи е некако затишје, сепак одредени активистички линии некако и директно преминаа во одредени синдикални, да речеме, форми, како што е Синдикатот за култура, кој е интересен фронт држи во тој домен, некои здруженијата во североисточниот регион околу прашањата и проблемите на текстилните работници, во директен и, да речам, многу отворен конфликт со властите и со официјалните синдикати кои, веројатно, не завршуваат дел од работата која би требало да или да ги заштитат правата на тие работници. Постојат различни форми. Некои од луѓето кои беа многу активни преку различни граѓански организации и иницијативи стануваат дел од одредени градски или државни форми на институции, па од внатре се обидуваат колку што е тоа е можно. Од друга страна постојат голем број обиди за здружување или интегрирање на повеќето различни или сродни организации како што е иницијативата Јадро. Мене ми е драго што овде имаме присутни голем број луѓе кои биле учесници во различни иницијативи. Дел од нив ќе бидат учесници и говорници на следните сесии. Не знам дали ги набројавме, не спомнавме да речеме некои од тие што беа на секогаш на граница помеѓу некој активизам и некакви уметнички форми, иако учесниците во тие иницијативи не секогаш мора да се нели уметници, може да има по некој кој ќе даде некаков поттик да се освои одредена форма, значи распејани, скопјани, Прварх и бригада, Плоштад слобода, иницијативата кооперација која во најголема мера беше составена од уметници. Меѓутоа во главно, значи изложбите во поголема мера беа некаков изговор за третирање на одредени прашања, фокусот тогаш во главно беше Скопје 2014, дури во речеме на основна иконографија на некој од делата може да се препознае таа критика. Меѓутоа со нешто што Игор заврши околу формите на организирање, веројатно тоа искуство би било најважно. Што научивме од тоа како да се брзо да се реагира, да наоѓаме форми за мобилизација и
веројатно нешто за кое немаме баш се уште решение, мојот печаток е таков, би можеле после со вас да продискутираме, дека може би не го разбираме новиот момент на или концепт на јавност. Значи не само јавниот простор, освојувањето, речеме узурпацијата, неговото претварање во приватен имот, располагањето со него, туку со новите медиуми, со новите технологии, на каква јавност, што е конституира таа јавност, за да нели, одредена порака е соодветно кодирана за да биде нели, испратена и да има ефект. Би сакал, ако може, околу ова и после да се надоврземе околу ефектите, успесите, неуспесите, да речеме, на одредени иницијативи на поширокиот простор. А можеме да се навратиме на македонски? There is this question of course, public space, of going out of the traditionally those used to be squares, and very often we do come back to squares, or some kind of public spaces that were there for people to gather. We know that for political and social action, there were other places like salons, of course, in the French context, but also restaurants and coffee houses were very important where people would actually meet. So this is important. Where you're gonna see someone, yeah? And that person would be a stranger for you. You don't know, I come here, I sit with you, I don't know who you are, I don't know your worldview, so basically we got to open up a space to communicate these views. Yeah? We have another problem. We thought that we conquer a new space, which is the cyberspace, digital space, social networks. Yeah? Where people, there is an illusion that I could speak directly, yeah, just by doing this right now, yeah, I could speak on Twitter and I'm in a public sphere. Yeah? Therefore, I'm going to communicate my views, my preferences, what I like, what I don't like. I'm going to open up some discussions, very often very toxic discussions, and so on. And the space that was supposed to get us, and it did in certain contexts, a tool for mobilization, also prevented us for meeting, prevented us for talking with people that with whom we might not share exactly our views. So the problem of contemporary narcissism is also affecting political sphere. I want to talk only with people who agree with me. That's pretty much how it goes. I'm not going to go to the public because I have impression that I'm already present in the public. That I'm an influencer. Yeah? I'm influencing the public simply by tweeting, no matter where I am physically. And I think that there is a problem with that. Together with, of course, possibilities that technology gives us of communicating, of mobilizing. And there's no step back. So I'm not romantic for a period before smartphones. That's it. This is it. We are not going to abolish technology because we see its bad effects. Maybe you are following now. The New York Times yesterday published this big article about surveillance. Now, the extent of surveillance via smartphone is such that we can't even figure it out. It's almost like you are mapping a universe. So they basically took data, leak data from one company, one small company that is processing right now what we are doing here. It means these pings, yeah, are going up into the space, are collected, and it could be traced that all of us being here. It's very easy to de-anonymize, to know who is this dot. So they basically did an investigation and traced people. And it goes like this. There is one guy having a very clear pattern of movements, and then suddenly he goes somewhere else. Who is the guy? It's a Google employee who went to talk to Amazon headquarters and a month later got a job. So they found him. It was very easy. So the whole idea that we are about public space been already occupied by technology or by surveillance. So how can you have a public space, and this is the old Hannah Arendt, when you don't have private space?
But there is no private space anymore. It could be totally invaded to the point that we couldn't imagine. We still have in mind old Stasi putting wires into somebody's flat, then listening conversation between husband and wife. Old-fashioned, stupid, ineffective. Now we are in a different era where what we used to call public, it's been already surveyed and captured, and it's not free. So how do you then open up a true space for people to meet in the age of a very sophisticated technology? Now, we have a huge problem. Yeah? And this will affect any attempts at reforming, mobilizing, actually changing things. We cannot just step out of this, as I said, and go to a jungle or go to a commune or go off the grid, although there are ideas for that. And I appreciate these efforts, and they are very important, and they open up a new type of communality among a very limited number of people. But majority of people do live our lives. And we have a basic problem of how to actually define ourselves as citizens, just bare citizens, not necessarily activists, rebels, revolutionaries, not just citizens in the system in which we live. So therefore, as I said, going back to social networks, we did discover something else. We did discover rapidity and also effectiveness of this kind of communication at any given moment, from Arab Spring to any type of these revolutions. Hashtags do work. To get the information where things happen, it does work. It does help us. But it doesn't solve the question, basic question, of political organization. So just one conclusion to this question is what we managed to do over the last 10 years, at least in this region, but I'm talking about the wider European context. We managed to mobilize a lot of people, especially young people, around a new progressive agenda, whether you call it the New Green Deal or simply social justice. A huge number of people is mobilized around this idea. Actually, recent elections in Britain show this very clearly. Young people up to 50 vote for Labour, 50 plus vote Conservative. On the other hand, we manage also to penetrate into the academic discussions, theoretical discussions, media discussions. You could follow, for instance, in Croatia, these presidential candidates, their TV debates. It was possible for someone who is our friend to go there and actually talk about socialist alternative. It was not possible before. It's acceptable. It's becoming more and more acceptable. At the same time, we did not create what is the basic of every political action, which is the organizing from below, organizing from bottom up, not only creating nice initiatives where 10 smart people go into public space, do something. We failed there, where you have to sort out immediate questions people face. And that was the type of organization that usually progressive or parties and organizations had in past. You live with people. Yeah? This is what some organizations that we don't like also use, such as, say, Muslim Brotherhood in Egypt. Yeah, this is what they do. They solve people's problems. The only surviving plenum in Bosnia is in a little city called Gračanica near Tuzla. Why that one survived? Because they immediately open up plenum to the problems of ordinary citizens. Not in Sarajevo and Tuzla, we were discussing how to change the world. Okay, good. Nice, but usually you fail. There, they've been actually solving the exact problems people have. And it's still there, and it's been acknowledged by municipality as a partner. Huh? Maybe there is something there. There is a message there that you have to have a traditional type of political organizing in order to make a change. But change is not only coming to power, as we all know. And probably the Greek example is also this 10 years. There is a trauma of the Greek example, of the Syriza, where you can actually come to power. You can actually win 40% of on a radical agenda. And then what happens? You face the reality. And reality, you don't have power. You can have state,
You can have police, you can have army, but you don't have power. And then you basically act as a, as what? As yet another another administration to actually implement something that's been decided far away. Yeah, and the Greek example is good because of not only winning the leading position, but even ignoring a referendum of 62%. So opening up this question of sovereignty and effectiveness of even, you know, if you enter in the political structures of governing. Mm-hmm. So, мислам дека исто така преска нешто спомнавме, не треба да го забораваме, затоа што не само дека има некакво можеби затишје, туку треба да бидеме внимателни, затоа што дел од стратегиите кои на организирање или на директно решавање на одредени проблеми лесно се кооптираат или се превземаат од и радикално десни структури. Ние спомнавме примери за, еве, грчкиот пример на Златна Зора. И Златна Зора во еден момент на подем решаваше проблеми на најсиромашната популација заборавена од општеството. Каза Паунд го прави тоа во Италија, како некаква по-хипстерска варијанта на најрадикалната десница. Во нашиот случај, исто така се можеме да забележиме присуство на некоја алтернативна десница, да ја наречам, во просторот на мим културата. Значи, превзема или го користи тоа учество преку визуална сатира, која, ако беше наивна и идиотска, не знам, пред десетина години, или ја немаше воопшто, сега, гледам дека се совршуваат и може да бидат ефективни. Не треба да се заборави американскиот пример, каде што фасцинантно, мислам, да се освои толков простор на таа, нели, анти-естаблишмент позиција која би требало, нели, би било очекувано левицата да освои. Значи, оваа сесија би требало веројатно малку и да насочиме кон ефектите во однос на таа креативниот активизам. Може би ризикот кој постои во секоја форма на естетизирање социјално, нели, дизајнот да биде во функција на сензибилизирање за одреден проблем, меѓутоа да не стане, нели, да се затвори во себе како некаква форма сама по себе, или во одредена мера превземање на некоја иконографија, на да речеме револуционерната иконографија на руската авангарда, која многу често се појавува како некаква инспирација. Имаме тука и многу локални примери, мислам дека денеска да не го земаме тој простор, но вака додека ве проследив, не можам да си го тргнам од глава примерот на Екогерила, една фантастична организација која сите овие години не престана да зборува за состојбите со загадувањето во Тетово. И имате, апропо естетското и тоа како всушност се ги комбинираме тие нивниот пример, например, не знам кој таму уште се учествуваше во тоа да има еден момент на класична музика и луѓе, млади луѓе облечени во свадбени одори, а се наоѓаат на ѓубриште. Мислам, повеќе од тоа, или колегите од Битола, нивниот ангажман како самостојни политички субјекти и нивното влегување во Советот на Обштина Битола и од таму пукање директно за апропо загадувањето и другите проблеми во градовите. Значи, мене ми се чини дека си должиме, сите ние овие кои учествуваме во овие процеси, си должиме во Македонија да ги забележиме, одбележиме овие работи и да ги мислиме во контекст во државава, во регионот, а и глобално, бидејќи следиме и гледаме дека сме дел она што се случува во Македонија, задоволството од активизмот, кој не е мртов, или незадоволството од промената на демократијата, всушност во тоа не прави еднакви со нашите
peers, со нашите колеги и во Европа и понатаму. И ми се чини дека е од исклучителна важност се овие дискусии, овие рамки што денеска ги поставуваме, но можеме да отвориме да доколку некој сака да допомни. Брзо поминува времето. Да. Ако има прашања? Ima prevod na angleski, albanski. Onda engleski. Engleski. Ja, okay. If possible. I'm Igor Grubić from Zagreb. I work as a visual artist, but also I've been active quite long, for 20 years, on a non-government organization scene. So I was participating in a lots of campaigns, human rights campaigns, and I work as a film producer and a journalist in an activist video studio, Fade-In, for 8 years. So we can say that we've been some kind of a pioneers which, how to say, introduced this activist visual language in a Croatian television, because we collaborate with Croatian television, and Croatian television was published these short TV reports about non-government organization scene and this activistic type and approach toward the society. So what was important, that's what you are speaking about, the aesthetization of protest. I can say from my personal perspective that this approach was really important. Why? Why aesthetization is important in a certain way? Because when you visually see a group of people who are protesting, and when you have a chain of the protests, different type of protest in a public space, and you have only this group of several people who are protesting without the aesthetization, it's a somehow boring image. And this boring image is boring actually for the newspapers and for the TV culture the same. So if you want to attend, if you want to communicate with the wider public, with the people who are maybe not educated in this kind of way, how to critically think at all, maybe you can catch their attention with the visualization and aesthetization of the protest. So from my perspective, I started somehow also to educate the persons from the non-government organization scene at the end of the 90s and the beginning of 2000s, how to create certain kind of the performances, certain kind of scenography of the protest. Because in that way, the message was quite clear, articulated, and sent toward the wider public. So in that way, I don't care what will happen later, what will be post effect. As you said, it can become art object, we can be exhibited in the closed gallery or museum, which is actually the smaller amount of the public. We are shrinking the possibility of sending the message toward the smaller group of intellectuals, which already have a critical approach, or if it's going to be sell even later. I don't care about this, because let's say the message was sent through the protest, and this is the important moment how to act here and now. But what will happen later with this message, aestheticized message, if some artist was collaborate with the protesters and with the activists, is also, how to say, good and important, because this message will be alive also in the museum sphere, also maybe will be published through the magazines. I mean, all of us, been influenced through the situationist from the 50s and the 60s, and also through hippie movement, protest against Vietnam, which was also aestheticized.
And later, through the punk culture, the same. Maybe end the second part of the 80s, first part of the 90s was somehow, how to say, quiet with these kind of things. But the end of the 90s become again aestheticized. How I can say for me personally was important what was happening in Belgrade. Because in Belgrade, people who was protesting against Milosevic regime for several months, they created performances, street theaters, scenographies, different kind of events which was keeping this public and keeping this public sphere of protest alive. So this is some kind of a commentary, short. Okay, thanks. If you can maybe... Ај респект да покажам први за гостите од нашите соседни држави. Јас сум Ашмет Елезовски, наш активист. И она што ми доаѓа во моментот, реално ви кажам дека во целиот регион активизмот не е умрен, туку активизмот е пасивен. Пасивен бидејќи системот, луѓето кои премина од активисти сега се на позиции, всушност не дозволува да се шири тоа, а и плюс имаме една болест. Секој да си го вметне, извинете на изразот, газот на местото кај што треба и аривидерчи, мислам, за слободата на говорот, за уметничкото прикажување. Единствено, кај нас во Македонија нешто што можеме да чуеме кога доаѓа Бувамара, па таму има еден наш куманец, Сашко Коцев, па јас сум од Кумано, па така ни с хумор им ги кажува работите, им ги удрија во лице. Инаку денеска, дали преку културата, дали преку ова, не имаме труење наше. Иначе медиумите секојдневно едни исти фаци. И плюс она што мене, јас сум македонец. Нека ми каже некој дека не сум македонец. Или јас сум југословен. Јас споменав преубаво време во Белград. Ми е жал за таа поранешна Југославија, но меѓутоа ми е жал за, знаете зошто? Многу луѓе што денеска се на убави позиции, нивните родители ги користеле бенефициите на тој социјализам, а денеска се најголемите противници на ова или на она. Мислам, знаеш, богатството си го пренесува, а тука се сега ти реков ми рече. И плюс многу милиони отидоа ваму, таму, не знам што она. Корупцијата бидна како една болест, како најнормална работа. Ако направиме ние грешка, веднаш тап, отиде, те снима. Но јас останувам, јас сум активист и ке останам, но меѓутоа сакам да ви кажам една информација. Во Страсбург, пред вратите на Советот на Европа, има неколку години турците протестираат за затварањето на Орџан Пурџу, активист. Значи, со години таму седа луѓето, собираат подписи и се борат. И се надеваат дека ќе дојде време кога тие пред Европскиот суд ќе добијат правдата. Сега, кај нас што се случува на просторите на Балканот, а и да се вратам, мене ја бе млад, многу млад, тоа се сеќавам, бидејќи господин, мислам, сеќавам, не знам, овие другите колеги. Да, уште сме млади, но меѓутоа, тогаш господин Милчин ме пукани до него, седнав, имаше една кампања и тоа во Чаршија, се сеќавам, беше, таму 96 или 97, не можам точно да се сетам, и имав трема, медиуми, полиција, моите дома вика, не оди, утре ќе се затворат, ќе кажеш нешто глупо. Ама од тогаш до денеска сватив дека што повеќе ја чуваме во себе вистината, тогу повеќе добиваме болест. А таа болест се шири. И сега сакав за Игор она прашањето. Игор, што може кај нас да пробуди? Јасна вистина. Ние сме сега како некои експерименти во просторот. Зборам јас, во времето на поранешна Југославија, Кумано беше трет индустријски град. Имавме фабрики, и тоа огромни фабрики, и немаше загадување.
сега Куманово беше пред некое време најзагаден град. Јас самиот се поставам. Која логика овде? Овде кај има некоја друга скриена тајна, не знам што, активизам или како ова, но меѓутоа она што мислам дека вие може да ни помогнете и честитам на иницијаторите што го направи ова, од Шарената револуција, од формирањето на власта, не знам дали сеак има избори или нема да избори, не труја со телевизија ова она, јас да ви кажам искрено, ова е прво за мене и ви честитам и за жал само ќе ми извините што ќе мора да ме напуштам. Јас дојдов зашто темата е многу важна, активизмот, а денеска морам да видам дома бити парастас правам за брат ми. И верувајте, значи колку ми беше важно да ве слушнав, прочитав за вас, а и ги ценам моите пријатели од Сорос и затоа, но меѓутоа мојата гарда мала е, ама прави ја и протести, блокира граници ваму таму, ама знаете што? Многу други луѓе зедоа поени и бидна денеска многу големи фаци. Ама не е важно. Важно е дека јас сум сепак активист. Ви благодарам многу. I'll first respond to Igor's comment and then of course the question what could be that thing that could wake up people. And then maybe you can respond whether activism is passive or what makes it passive and so on. No, I completely agree with Igor and I don't think we should have any moralizing positions here. That often happens on the left, like say, okay, what you are doing actually is selling to capitalism your art and so on. I totally agree that we something that has a political effect. We can't control what's going to happen later on. After all, you gave a very clear understanding of the position of an artist in today's society. We cannot say we are extrapolated from that. We are part of that. You have to survive somehow, yeah? Therefore, you are part of the system, of course. But you can influence things. And then what happens with that, it's another story. And this brings us back to this, to exactly the same problem that someone who was not that radical, but clearly positioned on the left, philosopher Adorno, criticized Joan Baez for singing the songs that were immediately printed and sold. Yeah? So she was singing about liberty and freedom and mobilizing all these hippies. And he said, no, no, but what you are doing, you are just reproducing the capitalist system of production. They, of course, saw that there is a commercial potential in that, so they were printing her records. But what he failed to understand, that actually she was singing the song she was singing about freedom, she actually used the old indigenous song. Huh? And so, therefore, the message was not just some kind of hippie singing about freedom. It was much, much deeper and actually mobilized people on so many levels. So great German philosophers sometimes could fail to grasp the moment. Yeah? And he failed in that. So basically, it doesn't matter if Joan Baez earns money. It's important that actually some people who, as you say, cannot really grasp the situation need aesthetization, this good, I would say, good dose of political aesthetization that will bring the message to the people and actually move them. This is the power of art. It could move you. It could change you. It could open up your perception. And then the other part of aesthetization has to do, of course, with something we all also understand. The industry, the whole system, the how it functions, the institutional system that sometimes we cannot control, but we can't also escape. And then to say what mobilizes people, what will be that spark that will, you know, we saw it. It seems that although in the Balkans we are very often powerful in the streets and we have a slightly anarchic mentality, that we are also extremely passive and somehow masochistic. We could really, you know, suffer a lot and do nothing. Do nothing, absolutely, completely demobilized and passive. I mean, look at people in Chile. They raised a metro ticket for 10 cents, and they came out. Clearly, it was boiling. It was boiling, and that was the little thing
that mobilized people to came out and to burn the metro station, to go and fight with the police. In Lebanon, which is in a much, much worse situation than Macedonia, than Serbia, than any other Balkan country, people came out because the government wanted to tax WhatsApp calls. Yeah? Again, it was boiling and it came a spark, and then people came out and they're still out, the protests are still going on. They managed to defy this post-war mentality where the only thing, as they say in Sarajevo, as long as they don't shoot at us, it's good. Yeah. So then you can really suffer a lot because they could always threaten you with the war and conflict. And in Lebanon, they managed to jump over this mental barrier and actually unite across sectarian divides, and maybe they will be able to produce a change. That's one thing. Other thing there, they're actually playing with their lives. Yeah? It's not just going and protesting and going back home and waiting for a change. They're playing with their lives because a new war can break out and things can get ugly. So you can see these moments of enormous courage that we could see in Lebanon, in Baghdad right now, in Chile, and so on, also in Hong Kong, should actually inspire us. And not to wait for that spark to mobilize us, because then it becomes chaotic, and then it becomes violent, and then it could be very, very dangerous. But, of course, let us understand, this is where I'm calling Slavica. We should also understand what passivizes us, what is making our activism or our social desire for a social change, what makes it actually for a most period of time so marginal. За жал, ќе мораме да прекинеме овде. Можеме со разговорот да продолжиме на паузата, за да имаме само може да коментар да. Punk is not dead. Значи, мислам дека ќе имаме прилики денеска доста, и ова е само почеток, нели, на овие наши разговори, да одговорам на предизвикот. Мислам дека се после големи ангажмани, како што овде, например, беше Шарената револуција, сосема природно е тие енергии некако да спласнат, да тој некаков простор да се редимензионира, да се редефинира. Јас од лично искуство, како што Игор спомна, во моментот кога ме повикаа на таа обука за креативен активизам, она што ме комплетно разбуди, би рекла, мислам, после 20 кусур години работа тука, човек, нели, се главно останува незадоволен од тоа што гледа пред себе си во борбата за отворено општество, но она што мене ме предизвика и еве ме држи неколку години и е мотивација за работа понатаму е игривоста. Значи, можност на во кусо време, со скоро минимум средства, да дојдеш во ситуација да мислиш утописки, па потоа повторно малку да се потргнеш и да се препрашаш, ок, можам ли јас сега нешто да направам? И тука има еден твист кој за мене лично, и како активист, и како интелектуалец, значеше вистинско освежување, значи враќање во некоја ситуација кога ти всушност активно мислиш и креираш. Мислам дека македонското civil society, најшироко гледано, го има тој потенцијал. Исто така, убедена сум дека тие активизми се културно детерминирани и дека ние нема туку така само со носталгија да гледаме на искуството со Шарената револуција, него ова е, ако сакате, во духот на источната филозофија, да речеме, некаква припрема, подготовка за некакви други форми. И тоа е, затоа всушност се залагам да си разговараме за ова, да го гледаме, да го просто дефинираме така како што нам ни одговараме на овие разбудените нас. Иако не секогаш сме задоволни, нели? Незадоволството е дел од животот.
Да. Благодарам. Само сакам да напоменам околу програмата. Ке имаме сега куса пауза од 15 минути за да стасаме со времето. Имаме уште една пленарна сесија. Понатаму ќе работиме во групи. И на крајот на денот гостинка ќе не биде Искра, тука е, гледам вредно запишува. Ќе го модерирам јас тој разговор. Ве молам сите прашања, идеи што ги имате, или во времето за работилниците, или чувајте ги за на крај. И морам да кажам дека сум задоволна од кога гледам полна сала и толку многу интерес. Се гледаме за 15 минути.